Ајде да продолжиме со серијалот. Талат. Сите служба конкретно седници, веднаш педали. Поглед седници, сите што позади се педали. Немато ми е вепта. Ние сме се наплата и им си е бавата на ехи. Талат. Море талат. Гледам, многу си потресен од посетата на Украина. Велиш, си онемел пред геноцидот, а? Одлично бе, талат. Само да те питам, исто беше онемет кога од твојата учекот цртаа со ножеви по грбовите на мавровските работници, а? Онеме и тогаш? Дали онеме кога вработени цивили беа кренати во воздух со се хотелот во Челопек? Дали си онемет што македонците иселени во војната 2001 никогаш не се вратија во своите домови? Дали онеме кога од Косово присилно се силуваа Срби и во 80-тите години на минатиот век и во 1999 година, кога завршивте со бомбардирањето на Србија со вашето НАТО? По кои тоа аршини, талат, едното ти е геноцид, а другото борба за човекови права? И што мајка бараше бе во Украина, а? Па требаше во Донбас и Луганска и Русите да одиш ако си фер, и ако си вистински борец за човекови права. Оти тие бараа одцепување од Украина како што твојот народ на Косово бараше одцепување од Србија. По некоја логика треба да сочувствуваш со народот кој бара одцепување од некоја матична држава, а не со оние кои сакаат тоа одцепување да го спречат со убивање кое во Донбас и Луганск трае од 2014 година, кое со живот ја платија 14.000 руси, убиени од украинските азовски бригади, полкови. Тоа не е геноцид за тебе? Само Сребреница и Буча ти се геноциди? Или она во тоа селото на Косово, Рачак, како се викаше, што потоа излезе дека е фингерај, колку да се започне со бомбардирањето на Србија? Или кога се убиваат руси, или кога се шкрабаат македонци со ножеви по грбови и чела, тоа не е злостор, така? Само она што мене ми одговара да го наречам злостор, е тоа е злостор. Многу американски е тоа бе, талат. А? До кога бе со селективна меморија вие борците за човекови права? Не се чаталете многу. Оти знаете како велат црногорците? Никоме чоче ние горјела дозоре. Еден ден свеќата ќе се угаси. Ветерот во грб ќе почне да дува контра, талат. Земете еве пример од бугарите, најсвеж пример имате. Ене ги почнаа да му се чаталат на Путин и што добија? Путин им го секна гасот, а зимата ене кае. Ке дојде за некој месец, нели? Бугари фраери, како без газ понатаму бе, а? Ај се ја прдете у цевките за да имате газ. Ако сакате, и ние македонците ќе попрдиме во цевките, нели, како добри соседи и пријатели? Па зошто е оној договор за пријателство ако не за вакви моменти? Кога Путин ќе ви го секне гасот, да прдиме во гасоводот за вие да имате газ. Многу сте јаки, нели, бугари? Имате јака улога во ЕУ. Главен полицаец на ЕУ кој дисциплинира непослушни народи што не ќе да се пишат бугари. Море, бугари, до кога ќе ја правите истата грешка? Секогаш кога летате со паметот дека сте многу јаки, доаѓа лично кармата по вас. Или Путин, што му дојде исто. А пред него па ви дојде Сталин, ако добро се сеќавам. И Путин и Сталин, значи, ви дадоа по една воспитна. А гледам пак ќе одите на баци рака кај русите, како што отидовте кај Сталин кога ги паркираше тенковите на ваша граница во 1944 година. Тогаш цвилевте, аман, немој камарат Сталин. Е, па сега пак ќе цвилите. Таква ви е кармата, бе, што да ви правам. Кој високо лета, ниско паѓа. И дај сите вие таму, атлантистите, граѓаните, де, треба да сватите една работа. А тоа е многу важна работа за вашата иднина. не можете со владе, ниту еден од вас. Владе пред да почне да тепа се пресметал. Секој ваш потек. Затоа Владе ви игра симултанка. Вие сите, он сам, ко Боби Фишер да игра шах со карамфили. Ве растура ко лего коцки, ве убива во поим. И требаше некој да ви покаже кај ви е местото, распрдени едни. Вие ли ќе го контролирате светот со вашите пореметени вредности и левичарски либерални идеологии? Нече мочи ове ночи. А до душа ни следната ноќ нема да може, а ни таа после неа нема да може. А допрва има да ви падне и мрак на очи. Владе! I love you! Жетем! Ја ти бија люблю! Абе, многу јако ги прцаш! УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Наши команданти кои што војувале во 2001 година денеска ја водат Република. Теута ја понудија на 10 муштери. Абе никој не ќе да ја земе и да ја вдоми. Да беше бетолчанка, сите ќе ја викаат Теута бумеранго, зашто цегде ја враќаат. Разбирам дека таков чесен и способен кадар на Дуи не смее да остане без висока позиција. Па еве, нека проба талат бе да му ја протне на Зеленски, сега се тие вака, нели? Нека му ја протне за градоначалничка на Одеса. Мислам, барем, додека Путин не ја освои. Мислам, Одеса додека не ја освои, а не Теута. Да се разбереме. Или ако не бива таа работа со функција во странство, нека смислат уште едно министерско место у влада. На толку министри уште еден повеќе или помалку, па тоа не е страшно. Баш како и сме да речем не за Теута овде бе. Ќе биде Артан како што ќе каже и точка. А тој ќе и најде нешто ко за неа бе. Да направи уште некоја милионче за себе и за партијата. Од нашите пари нормално. Не дај Боже, ако и тоа некако се изјалови. Тогаш останува уште да ја пратиме на Евровизија. А ако и од тамо ја вратат, па нека ја вдоми анима мунди. Или чекај ми текна. Евентуално пробајте на Елон Маск да му ја понудите за на некоја вселенска станица или за планетоначалничка на Марс. Вау, како звучи планетоначалничка на Марс. Се има еден проблем, тамо нема тендери, нема вработени порамковен, нема ни вода, ни живот, исто како во Тетова, што нема голема разлика во Марс и Тетова. Абе, нема ништо! Па Теута малку до душа ќе се досадува, ама па од друга страна функција си е функција. И што е најважно, ние ќе куртулиме. Неубавиот збор, туку 5 милиони евра железни врати отвараат. Тоа го научивме денојве, како не лажеле во школа и во каква заблуда сме верувале. Во таа заблуда деновиве не спаси големиот кинески мудрец Орце Камче. Голем мудрец. Мислам, лично го познавам. Штета што е кинес, што не е наш. А неговата филозофија која што ја добро ја познавам вели вака. Ако си доволно голем апаш, и ако украдеш доволно многу милиарди, можеш галиба и да не одиш во затвор. Ако имаш 5 милиони евра да си го откупиш гревот кај властите. Читајте го, кинескиот филозоф Орце Камче. Нема да зажалите.